Добар ден. Пандемијата донесе многу промени во нашето живење и во фокус ја стави родовата равноправност. Каква е ситуацијата со родовите прашања? Разговараме со Даниела Антоновска, експерт за родови прашања. Во оваа фаза на живење, родовата равноправност е тема за која што не многу се зборува. Па би сакале со вас да ја отвориме со едно незино скицирање. Како таа изгледа глобално, а како кај нас локално? Глобалната пандемија предизвикана од COVID-19 досега со одредени преку одредени анализи и истражувања покажа дека не подеднакво влијае на различни групи и различни категории на граѓани. Односно, дека пандемиите не се родово неутрални, туку напротив, уште повеќе ги засилуваат веќе постоечките родови нееднаквости кои што постојат помеѓу мажите и жените, меѓутоа исто така различно влијаат и на различни категории на жени. Веќе во март оваа година има одредени податоци дека 743 милиони девојчиња на глобално ниво се останати надвор од образовниот систем. Исто така, жените представуваат околу 39% од работната сила во формалната економија на глобално ниво. Меѓутоа, веќе сега одредени статистики кажуваат дека тие спаѓаат, односно 54% од жените веќе ги имаат изгубено своите работни места во време на глобалната пандемија предизвикана од COVID-19. И за жал, и ние не сме многу далеку од овие светски и глобални трендови. И кај нас во време на пандемијава, овие 8 месеци, веќе имаме одредено, да кажеме, зголемување на бројот на јавувањето на случаите поврзани со семено и родово базирано насилство. Понатаму имаме голем број отпуштања на жени кои што работат во одредени ризични професии, каде што имаме постојан контакт со постојан контакт помеѓу давателите и примателите на услугите. И она што треба секоја држава и секоја влада според мене да направи, веќе кога ги превзема сите мерки, да обрне внимание, односно најпрвен да направи една родова анализа на потребите, родова анализа на она што им треба на мажите, а што им треба на жените и соодветно на тоа да донесе родово одговорни и родово сензитивни програми и политики. А втората смена на жените се испреплете некако со првата, односно на фронтот денеска ги имаме докторките, ги имаме наставничките, учителките, продавачките во маркетот, кои што од првата смена својата работа ја носат дома и продолжуваат со втората. На светско ниво, меѓутоа и кај нас, многу е поголем процентот на жените кои што работат во здравството, како медицински сестри, негователки, голем е процентот на жените кои што работат во училиштата, во градинките. Знаеме дека тие први беа на удар и тие први се затвореа кога започна пандемијата, се ограничи работното време и на маркетите и слично. Меѓутоа, веднаш по затварањето, по завршување на таа, како што нарекувате, прва смена, каде што жените формално работат, доаѓаат дома, каде што започнува нивната втора смена, односно она неплатена работа во домакинството, во домот, во семејството, грижата за децата, воспитувањето на децата, па зависи доколку живеат и во проширени семејства, грижата за постарите лица, за мајките, татковците, бабите, дедовците, кои што живеат со нив. Така што навистина голем е товарот кој што жените го носат врз своите плеки и сметам дека кај нас во Македонија ние сме се уште едно традиционално општество и нам ни треба еден подобар родов баланс во семејството, подобар родов баланс во распределбата на тие родови улоги во домакинството и со на тој начин да се олесни и товарот кој што жените го носат. И кажавте дека пандемијата ни ги ревидира на некој начин родовите улоги. Но родовите квоти овозможија 40% застапеност на жените во парламентот, но ниту една од нив досега не го потегна прашањето за родовата еднаквост. Зошто? Во собранието постои клуб на жени пратенички, кој што работи веќе по долго време, иако еден одреден период имаше застој.
тие се од различни политички партии, меѓутоа најчесто гледа да соработуваат заеднички на одредени прашања кои што се од интерес на жените, на одредени така наречени женски теми. Меѓутоа сметам дека се уште, а најверојатно треба да постои една одредена иницијатива и од женските невладени организации, бидејќи најчесто женските невладени организации се тие кои што треба малку да ги потикнат, да ги потурнат напред жените пратенички, да почнат малку повеќе да работат на овие одредени прашања, пред се, иако е пред се во, еве, во ова време во кое што ние сега живееме, во време на глобална пандемија, најпрво треба да тргнат од самите себе, од своето најблиско обкружување, од домот, па потоа нели тоа да го пресликаат и на повисоко ниво. Оваа пандемија ни донесе долги карантински денови, кои што резултира статистички со зголемен број на повици на семено насилство. Како сметате дека може да се унапреди комплетниот систем наш кога станува збор за родово базираното насилство и за семејното насилство? Така, за жал во овој период и кај нас, меѓутоа и во глобални рамки, имаше зголемување на случаите на семено и родово базирано насилство. Дури постојат и одредени проекции дека ако оваа пандемија потрае уште 6 месеци, ќе има дополнителни 31 милион случаи на родово базирано насилство во светски рамки. Кај нас, например, за жал, мислам дека во месец мај, некаде за период од 2 недели, имаше 2 фемицида. Фемицидот го карактеризираме како најекстремна форма на родово базирано насилство. Имаше поголем број јавувања. Сега исто така во септември, пред месец дена, имаше уште еден случај на фемицид. За жал, бројот на родово базирани, на родово базирано насилство се зголеми, имаше поголем број најавувања. Сметам дека тука во еден одреден период и самите институции на системот кои што го третираат ова прашање малку затаја. Исто така апелирам еве и до медиумите да бидат да ги објавуваат, односно броевите кои што се достапни за пријавување на случаите, да бидат малку повеќе видливи, бидејќи не секој има пристап нели до интернет, еве и во руралните средини и слично. Потоа исто така потребно е и еве да кажам и телефонски броеви за психосоцијална помош и поддршка. Значи понатаму и за бесплатна правна помош на жените кои што се или се веќе жртви или се потенцијални жртви на родово базирано насилство. Значи мислам дека треба еден меѓуинституционален, еден мултисекторски пристап за да можеме да се справиме за жал со овој растечки феномен во последниве неколку месеци. А дали може да зборуваме за економскиот аспект на пандемијата кај еднородителските семејства и самохраните родители, каде што во најголем број на случаи се жените застапени? Наодамна меѓународната организација на трудот излезе со една проекција дека на глобално ниво 25 милиони работни места ќе се затворат, а 35 милиони лица ќе останат во така наречена работна сиромаштија, што значи дека ќе бидат вработени, меѓутоа со приходите кои што ќе ги земаат едва ќе преживуваат од ден на ден. Кај нас исто така има поголем број на еднородителски семејства и еве на пример во Европската унија 85% од еднородителските семејства се предводени од жени, односно се жени самохрани мајки и родителки. А од веќе од овие 85%, 45% се наоѓаат под ризик на сиромаштија. Исто тоа, предпоставувам, се случува и кај нашите самохрани мајки, значи во еднородителски семејства, бидејќи е многу тешко да се справат и со економскиот товар кој што го носи пандемијата, а и со оној психолошки товар, бидејќи еве сега владата мислам дека неодамна со четвртиот пакет економски мерки донесе една мерка која што токму ги таргетира еднородителските семејства, така што ќе видиме нели како и во следните неколку месеци, бидејќи предпоставувам дека и во следните неколку месеци ќе продолжи оваа глобална пандемија, како ќе биде нели состојбата со оваа категорија на граѓани. Како што разговараме, сваќаме дека многу предизвици ја пресретнуваат денеска жената
И дали е ова можеби време на женска солидарност? Дали треба сега жената на жена да си биде подкрепа? Да, секако дека во оваа глобална пандемија стојат голем број предизвици пред сите нас. И фактички во овој период гледаме дека и голем број на земји постои една глобална и глобална солидарност. И сметам дека да, жената пред се она жена која што е малку поохрабрена, значи која што веќе има свој пат трасиран пред себе, може да ѝ помогне и да ѝ даде помош и поддршка на она жена која што, да кажеме, е малку позатворена и малку поизолирана, да не речеме и социјално исклучена и слично. Благодарам многу, се надам дека овој наш разговор ќе биде поттик токму за таква женска солидарност. Ви благодарам и вам.